Бидете внимателни, денеска имаме посебен сообраќаен режим низ градот поради посетата на српскиот премиер Милош Вучевиќ. Зошто доаѓа Вучевиќ овде, Срѓан? Која е причината? Па да, две соседски земји со практично решени било какви спорови и проблеми, нели, очекувано е често да се среќаваат водечките луѓе во политиката, во државата и така натака, но и пат тоа е, има еден посебен, еден посетата на српскиот премиер има една посебна нота, бидејќи тој со нашиот премиер Кристијан Мицковски ќе подпише меморандум за соработка во областа на енергетиката и во рударството. Е, се ова првото за енергетиката е многу битно, бидејќи според сите најави не очекува една многу студена зима. Јас не сум стручњак за енергетика, но тоа што можеме да го прочитам во медиумите, има неколку проблеми. Првиот проблем го знаеме, старе две години, енергенците се многу скапи поради војната во Украјина и санкциите кои што вклучително и нашата земја има наметнато на Руската Федерација. Значи, гасот и нафтата се скапи. Ние имаме јаглен, ќе окопаме јагленот, но и тоа е стана многу скапо, самото копање, тоа воопшто не е исплатило. Грејењето не стана луксус. Да. И, значи, Србија, која е, да кажем, едно од енергетски најразвиените земји во нашиот регион, веројатно би можела, по некоја поповолна цена, да ни остапи дел од електрична енергија, што ќе ја произведе во текот на зимата. И тоа би, ја не сум сигурен, но веројатно би било решение на дел од проблемот. Вториот дел требаше се реши со оној интерконектор во Александрополис, каде што нели доаѓа газ од Соединетите Американски држави, од Катар, повторно од Русија преку Турција, но ако добро разбрав, тој интерконектор не е завршен на нашата територија, односно има една делче каде што ние треба да се поврзаме со бугарскиот газовод за да нели можеме тоа да го направиме, тоа не е завршено. Дали ќе се заврши до почетокот на грејната сезона, се сомневам, бидејќи па и е на практика тоа е, да. И така да веројатно ова едно изнудено решение е да се направи некаков договор за соработка со Србија, кој го имало и до сега, соработката во енергетскиот сектор ние сме имале, таа е стара, мислам, нели едноставно нас ни се споени системите поради тоа што бевме долги години, долги децени во зенечка држава, па веројатно не може другачи, не може поинаку тоа. Да, но и ќе се подсетиме за време на пандемијата, исто така имавме голема помош од Србија. Не смееме да го забораваме моментот кога добро, тоа, ја во најавата реков, тоа се добро соседски земји кои немаат нерешени прашања и кои што нели нормално е да си помагаат во кога е нешто, кога има проблеми. И веројатно така ќе биде и ова зима и да видиме дали владата, што е една многу битна работа за граѓаните, да видиме дали владата ќе компензира, ќе стипендира дел од сметките за струја, бидејќи тие може да бидат многу, многу, многу високи ова зима, доколку тоа не се случи. Голем број на граѓани кои се греат на струја, а голем дел од нив се греат. Да не заборавиме дека сите ги, не сите, но голем дел од нив ги трнаа старите печки на дрва, земаа модерни клима уреди, конвертори, да, кои што, нели, тоа се е во ред, све е тоа супер, ја зачувуваме околината, Скопје и Македонија е помалку загадена, но сметките за струја би можеле да бидат навистина големи и тоа да представува голем социјален и економски проблем во оваа земја, затоа и мислам дека оваа посета на Вучевиќ во таа гледна точка е многу битна. Вториот меморандум исто така интересува што треба да се подпише, а е во областа на рударството. Е, сега тоа е малку контроверзно и во Србија и во Македонија, таму знаеме дека има големи протести поради на копање на планирано копање на литиум во областа на Лозница. А кај нас исто така, тоа е нели голема табу тема исто така. И ние имаме свој рудник. Ја делиме истата мака. Па, истата мака, но владите некако се поврзуваат
да видиме, може и екологистите ќе се поврзат на Србија Македонија утре, па ќе имаме, нели, фронтот ќе се обедини од двете страни на, на приказната. Така да и тоа би можело да, да биде интересно за колегите кои го следат тоа. И тоа е тоа, да кажеме, тоа што не очекува денеска на, на сцената, од тоа што вчера беше доминираш оној случај од викендот. Да, тоа сакав да, да, да заокружиме, бидејќи денеска е понеделник, како можеме да, да го охарактеризираме викендот? Да, па се случи немил настан, почина 14 месечно бебе на детска клиника. Според ексклузивата на Слободен печат, беше обелоденато дека родителите на бебето неколку пати го носеле, најмалку три пати на детска клиника. Откаде што биле враќени, бебето не било хоспитализирано, дури откако го однеле во клиниката во Козле за белодробни заболувања. Од таму, со брза помош, било донесено во детската клиника, но немало, немало време да се спаси бебето. Најавена е тужба од родителите и најавена е вонредна инспекција од Министерството за Денеска комисијата здравство. Се состанува. Да, денеска комисијата се состанува. Ке видиме што ќе се случи. Нормално ние будно ќе следиме што ќе има таму и ќе правовремено ќе информираме, но што и сега да биде, нели, констатирано во истрагата, трагедијата се случи и тоа огромна трагедија, 14 да. Месечно бебе со учество до семејството. Срген, денеска е 7 октомври, значаен ден за светот, започна големата војна, точно една година помеѓу Израел и Газа. Ја денот на Владимир Путин е денеска 7 октомври. Е, тоа не го знае. Да, ете се совпаѓаат. Се совпаѓаат, може би ништо не е случајно, не знаеме во секој случај. Андонович за тоа ќе говори. Андонович ќе му го отстапиме столчето. Благодарам што јутринава беше заедно со нас. Верувам интересни за гледачите и покрај тоа што зборуваме за сериозни теми, верувам дека некои работи преку овие анализи ви стануваат појасни. Следува меѓународната анализа, бидете заедно со Слободен печат.